Отворено писмо до Алексис Ципрас. По повод доделувањето на наградата Никос Никифоридис за мир за преспанскиот договор. Господине Ципрас, ви ја честитам грчката награда за мир за преспанскиот договор, кој е пар екселанс геноциден. Со него вие грците, варварски, иако завиткан во софистициран политички целофан, извршивте идентитетски геноцид над македонците, крадејќи го за своји патолошки потреби, нивното генеричко име. Во тоа ја имавте се разбира, како и секогаш штедрата поддршка на западната, колониалистичка и прославена, за што пишуваат незини антрополози, со многу геноциди ни светот заедница. Сега оличена во Брисел и Вашингтон, заедно и со Атина и Софија, извршители на нашата идентитетска меморијска смрт. А да ве подсетам, таква штедра помош за ликвидација на македонците, вие грците од Запад, имавте и во 1948-та, кога Европа бргу-бргу по Хитлер, имено, го обнови фашизмот врз наш грб. Америка, пак, тоа го беше направила многу порано. Во 1945-та, со Хирошима и Нагасаки. Главен архитект на македонскиот геноцид во Егејска Македонија 1948-та беше за нас и полош од Хитлер Черчил. Тогаш со напалм бомби од авионите од американско потекло со англиски пилоти се убиваше и чистеше за грците се што е македонско. Се убиваа и неродените македонски деца. Се уште неизлезени на светлина, во утробата на македонските мајки. Така, се е јасно. Нека ви е на здравје наградата за мир, господине Ципрас. Мислејки дека со преспанскиот договор за секогаш се упокоени македонците. Без да го имате предвид нивниот вампирски нарав. Се ми е јасно. И тоа дека до крајот од 80-тите, од минатиот век, беше најстрого, репресивно забрането името Македонија. А потоа во 90-тите пак, со помош на меѓународната, тргнавте силно во негова кражба од нас. Тоа беше и од западните колонизаторски центри, бево смислено, политички, со репресивни закани по македонците. Да се присвои варварски туѓето големо име, Чилак се протега од Пела преку Персија до Индија на исток и од Индија до пирамидите на Египет и Вавилон во Халдеа. Сакавте, под притисок на подсвесниот сомнеш дека не е ваш, да го верите за свој со сатански печат, културно, цивилизацискиот имот на македонското име, кое, впрочем, ние македонците со космополитски дух, за разлика од тесно етноцентричните грци, му го подаривме и на целиот свет. Да, господине Ципрас, иако и Оксфорд и Кембридж и Сорбона, буткајки некако дивјаци зад Карпатите, го слават така нареченото цивилизацијско грчко чудо, длабоко во својата подсвест, која за Фройд во крајната инстанца е сепак свест, сумневајки се во него и во мега фалсификатот на одисејски лукавиот германец Дройзен. Да, оти има некои освестени и научно и етички просветени на правдата и вистината умови, кои ја демистифицираат мегалагата. Ги има нив. Ајде во тој контекст да ги спомнеме. Професорот Хамонд од Оксфорд и американскиот историчар со светска репутација Јуджин Борза, кој е дециден тука кога вели.
Откога се во прашање античките грци? Македонците не биле грци. Точка. Најде сега да појдеме и кај античките историчари, кои многу од нив го тврдат тоа. А во оваа плејада, ние го издвојуваме таткото на историјата, Херодот, кој вели дека грците на овие простори дошле од субсахарска Африка, Египет, како данајци. Тука како крлежи се вглобиле во домородните пелазги и од нив позајмувале, еуфемизам за краделе, нов антрополошки материјал, митови, преданија и обичај. Надоврзувајќи се пак на Херодот, таа вистина за субсахарските грци, данајци, дојдени од Африка, тука патем и за несреќа на македонците ја потврди и професорот Бернал со книгата «Црна Атина», преведена како нов документ за грчката лага и на македонски. Големо ни е името, ке посегнат да ни го земат, велеше пророчки нашиот поетски бард, лингвист од ранг и визионер Блаже Конески. И тоа и се случи, како принудна македонска колективна евтаназија, само со подписот на едно смртоносно пенкало на македонскиот изрод. Знаете кој? Со палеолитски профил, господине Ципрас. И за време на таа евтаназија, грчките камбани, панар бија бавно и мртовечки за вечно упокојување на македонците. Без да знаат тие попови, лицем светци, срцем болци, Прличев, дека македонците се школувале во училиштето на Исус, па знаат како него и тие од смртта да прават живот. Циничниот грк Демостен, кој ги мразеше македонците, со фенер напладне, бараше меѓу грците човек со бурето подмишка, но не го најде. А тој човек, или човечица, како што велеше поетот Јозет Бошковски, кој со фенерот од гробот по столетија го најде, најверојатно во Анастасија Каракасиду. Е, таа доблесна гркинка меѓу најдоблесните грци, господине Ципрас, најде храброст и доблест во својата докторска дисертација да го објави на светот грчкиот геноцид врз македонците во 1948-та. Неа таа ја одбрани блескаво на Универзитетот Кембридж, но по објавувањето доби закани од грците по незиниот живот. Е, таа сјајна гркинка, се осмелувам да речам со македонски космополитски, а не со грчки етноцентричен ум, својата дисертација за грчкиот погром над македонците ја започнува со индикативна екстаза. Македонија е збор што со векови кај многумина и грци и други буди визии на една моќна и блескава античка земја. Тие слики се формираат преку археолошките откритија и историските легенди, поврзани со ликот на Александар Велики или неговиот татко Филип од Македонија. Се е јасно. Сликата на меморијата е слика на идентитетот на еден народ. За Александар Македонски има многу песни кај македонците. Ѓорѓија Пулески во неговата славјано-македонска историја има дадено десетина од нив, а историчарот Петар Поповски објови цела една книга. А кај вас грците нема ни една. Вие се разбира имате песни за вашите антички јунаци, атинјанинот Темистокле и спартанецот Леонид. И тоа кажува се, дека Александар не е грк, туку варварин, како што велеше во своите филипики за македонците, од кои не можело да се купи ни пристоен роб, македономрзецот Демостен. Тоа е вистината. И вие грците не само во антиката, кога тие во победиле, покориле и обединиле, туку и денес, како него, силно ги мразите македонците и канибалистички сте настроени кон нив. Но ги сакате,
нивното славно име и неговиот огромен културно-цивилизацијски имот. Секогаш сте го пљачкале него уште од доаѓањето од Црна Африка тука, како што тврди и Херодот. А во Преспа 2018-та, конечно, како што мислите и вие, и Брисел, и Вашингтон, ги ставивте македонците во гробница. Ама еден ден, по некоја голема катастрофа, која ќе го однесе ѓубриштето на оваа цивилизација, ќе се изненадите. Тие ќе излезат уште поживи од неа. Се е јасно, господине Ципрас. Одамна планираниот од вас идентитетски геноцид за тотално меморијско усмртување на македонците е изведено во Преспа во јуни 2018-та. Со еден перверзно политички софистициран, темен, фашистички обред. Обредно раскошна смрт на цел еден народ. Темна антропологија. Но тука, да знаете, има нешто болно во психата на колективот што го прави тоа злосторство. Грчкиот, но и на западниот. Цивилизацијата што особено интензивно и во континуитет ги ништи македонците, и физички, и идентитетски, заедно со своите балкански предатори, почнувајќи од Букурешт 1913 наваму, се до денес и понатаму. И тоа е страшна патологија. Психијатриски случај на колективната психа на еден народ или раса. Затоа пишуваат и некои современи антрополози, психолози и психијатри, што ги интересира феноменот патологија, пошироко од патологијата на индивидуата. Затоа има нешто кај Јунг и Фройд, па и кај Иполит Тен, творецот на теоријата за синхрониската врска на расата, средината и историскиот момент. И гледам. Ви интересира сега господине Ципрас основната диагноза на таа грчка колективна и европска патологија. За грците тоа се болната обсесија, Македонија и усмртување на современите македонци, знаеки макар и подсвесно, иако сте свесни за тоа, дека тие се генерички наследници на македонскиот антички извор. Точка. А диагнозата за Европа е незиниот патолошки Едипов комплекс кон Грција, особено пламнат во романтизмот во 19. век, пред се и со мегафалсификатот за грчкото чудо на мегафалсификаторот Бројзен. Рековме, ко согледа во духот Европа целата своја културно-цивилизацијска генеза, ја гледа во Грција. А да ја скрие тука античка Македонија по сугестија на Дројзен, лукаво ја вклопува неа во грчка генетска и културолошка рамка. Тоа е слепило. Имено, затоа во смисла на својата културолошка и цивилизацијска генеза, и ја подсетува германскиот писател и хуманист Томас Ман. Европа, дека залидана по Грција, сосема заборавила на јудео-христијанската цивилизација, која за неа веројатно и поважна од грчката. Точка. Така изгледаат работите, господине Ципрас. Да речеме, како што сакате, дека сме идентитетски мртви по Преспа 2018-та. Добро, нека е. Ајде, ама што ќе правите? Не знам како ќе се снајдете со многуте крунски библиски сведоштва за нашата генеза. Што ја носи Библијата низ неа од првата страница на книгата Битие на Стариот до последната на Новиот Завет. А, например, како вие, мегафалсификатори, ќе се справите со некои крунски аргументи што ги нуди апостол Павле за идентитетот и колективната душа на македонците, а во компарација со грците? Тоа што безбожниците во Фанар од македонска перспектива, лицем светци, срцем волци, Прличев, тоа добро го знаат.
тој според Божја промисла е испратен токму во Македонија и кај македонците, а не во Грција и кај грците. Во своите посланија, особено тие до Солунјаните и Филипјаните, тој за македонците вели дека се светлина во расипен род, читај Европа. Сунив соработувал оти ги спознал како христолики, одлично, но како што сообщува самиот со грците, господине Ципрас, имал проблеми да ги христијанизира и тие во Фанар уште не се дохристијанизирани, бидејќи биле тврдоглави и тешко се одвикнувале од паганството. Тој во македонците имал бескрајна доверба оти биле боголюбиви, па им препорачувал на ахајците, така ги викал грците, да се угледаат на нив. Во Атина имало два пати обид да се биде убиен во синагогите, но немал доверба да побара заштита кај грците, туку се враќа за тоа кај македонците со кои, како што вели, сакал да се пофали и пред Господ. А кога собирал помош за сиромашните во Ерусалим, констатирал: македонците, иако беа најсиромашни, дадоа најмногу. Потоа уште ова. Во самиот почеток на второто послание до Солунјаните, обраќајќи им се на македонските христијани во храмот, вели дека се од почеток избрани за спасение. Ете, читајте ги внимателно посланијата на Павле и Дела апостолски. Па може би нешто ќе ви се разјасни, господине Ципрас. Или пак се и намерно ќе ви биде матно како на оние во Фанар, кои ниту се христолики, ниту имаат нешто со Христос, освен да го користат него политички во корист на ултранационалистичката грчка мегали идеја, која идентитетски, во стилот на крволочните андарти, што му ја зедоа главата на Лазар Поп Трајков, ги заклаа македонците во Преспа на 17 јуни 2018. Точка. Ноктурно, де профундис, моменто, мори. Крај. Финито. Но притоа и едно македонско, но пасаран. Господине Ципрас, награден за мир, за варварскиот и канибалистички преиспански договор. Оти точно напладне на 17 јуни 2024 падна по идентитетското убиство на македонците темница врз цивилизацијата, таква како што падна врз планетата, но и врз вселената по распетијето на Христос, предаден од евреите, а распнат од римските војници на Голгота. Темница што траеше цели 3 часа. Ама тие 3 часа имаа во себе компримиран временски лак на светската трагедија се до Голготата на македонците во Преспа. И понатаму, се до конечната смрт на безбожната цивилизација, како што е предвидено во откровението на апостол Јован на последните страници од Новиот Завет, кога, како што рече Исус, Отецот ќе создаде ново небо и нова земја и ќе истави крај на ентропијата од сите видови, физичка, духовна и морална. Тоа и така, господине Ципрас, по твојата награда за мир за преспанскиот договор, сега време е за новата и родова гозба во Атина, па и во Брисел и Вашингтон. Оти се заклани витлеемските, читај македонските, деца, а со цел да се убие меѓу нив Богомладенецот Христос. И сега на неа како крунски печат на канибалистичката цивилизација на трпезата е и пресечената идентитетска глава, како субституција на онаа на Јован Крстител, на македонците. И таа е сега во златната чинија на македонскиот екзодус, на рамената на новата Салома Европа, или сега Евроамерика, се едно. Но блудната Бриселска и Атинска Саломе се уште не го почнала танцот со неа, господине Ципрас.
го чека од смртеното муртино Зоран Заев. За малку Нобеловец, тој еве Ита Кајвас со луксузниот мотор и со Димитров зад себе. И веќе се во Атина. Брзо возат кон катастрофата. И еве почнува танцот на перверзната убавица европската Саломе, со пресечената глава на македонците. А вие грчките, европските и домашните, македоноубици, котерулјевци, наздравувавте за смртта на македонците, што им носи конечно мир на грците. Прашање до кога? Пеете темни, мртовечки песни и ги полните до врв чашите со виното на смртта.